Почитувани председателки, почитувани советници, градоначалник, представници на медиумите, останалите присутни. За почеток само, господин Талевски, да му биде јавно, на целата јавност да му биде јасно, мора да му кажеме дека не е одлучуваме и два предоци. Значи, ние имаме одлука, член 2 одлука, да се вели дека купувач на акциите, собственост ношти на битова, од услови наведени во договорот е Гаврил Папанастасов од Рига, Латвија. Втор ставот од овој член стожер, во случај ако не ги исполните договорите, тоа ќе дојде на ред вториот цеден. Значи имаме, ние денес да донесиме одлука, му го даваме фудбалскиот клуб Пелистер на Гаврил Папанастасов. Почитувани советници, почитувани присутни. За 2 месеци имаме повторкот на дневен ред поставено ношти на Битола, продажба на фудбалскиот клуб Пелистер Битола. Тоа говори дека градоначалникот Талевски и ВМРО ДПМН сакаат да се ослободат од Пелистер по секоја цена. Владачкото мнозинство ни предлага во 2 месеци 2 сосема различни одлуки за продажба на Пелистер. Со првата одлука ни предлагавте Пелистер да го продадеме на правни лица. Исклучиво на правни лица, сега со оваа одлука фудбалскиот клуб Пелистер го даваме на физичко лице. Со првата одлука предлагавте Пелистер да се продава на јавно наддавање или популарно речено на лицитација, а сега фудбалскиот клуб Пелистер со оваа одлука го продавате во 4 очи. Ова се факти кои побудуваат сомнежи дека некој со продажбата на фудбалскиот клуб Пелистер сака да профитира на сумнителен начин и тоа на верот на Битола и Битолчани. Почитувани присутни, ова е договорот со кој ВМРО ДПМН и господин Талевски сакаат Пелистер да му го продадат на известен Гаврил Папанастасов, човек очигледно со патриотско име и презиме, сомнително лице во режија на Владимир Талевски. Значи сега да видиме член по член или само некои членови од договорот да ги разгледаме кои што според мене и според опозицијата се навистина чудни и не даваат за право да веруваме дека Пелистер има светла имена со овој договор. Во член 4 од договорот се вели: купувачот обезбедува финансирање на 100% од трошоците што ќе бидат направени во фудбалскиот клуб Пелистер. Значи, господин Талевски нема 500.000 евра, нема 300.000 евра, нема 100.000 евра за зимски подготовки, нема 100.000 евра за летни подготовки. Имаме 100% од трошоците. 100% од трошоците е релативна работа. 100% од трошоците за господинот Гаврил може да бидат 10.000 евра, може да бидат 50.000 евра, 100.000 евра. И си го исполни членот од овој договор. Одиме понатаму. Член 5 вели дека доколку купувач побара да се раскине договорот, тој ќе има обврска акциите кои што ќе ги земе од продавачот, во случај дошли на Битола, да му ги врати на продавачот без надокнада. Се, овој член се коси со членот 11, каде што се вели дека купувачот доколку побара раскинување на договорот, тој ќе има обврска акциите прво да му ги понуди на продавачот по иста цена по која тој ги купи од продавачот. Сега, господине Талевски, бидејќи вие треба да подпишете овој договор, одлучете што е точно член 4, односно член 5 или член 11. Одиме понатаму. Во член 12 стои: купувачот за реализација на одредбите од овој договор нуди гаранција од 300.000 евра. Меѓутоа, во став 2 од овој член се вели дека на денот на подпишување на договорот, купувачот ќе депонира 10.000 евра како гаранција дека купувачот за 60 дена ќе обезбеди гаранција од 300.000 евра. Замислете, му даваме 60 дена на господинот Гаврил да управува со Пелистер со гаранција од 10.000 евра. 60 дена во футболот значи една цела полусезона. Во овој вакуум простор од 60 дена
почитувани присутни, господинот Гаврил Папанастасос, можи пријателот на ВМРО господинот Талески Алија Субрата Рој, може да продаде голем број играчи, може да намести голем број утакмици и да се замине, и ние како општина ќе останеме со 10.000 евра што ги депонирал како гаранција, дека ќе обезбеди гаранција од 300.000 евра, а Битола и Битолчани ќе останат повторно со Пелистер на ниско ниво и на ниски гранки. Се поставува прашање зошто доколку овој купувач е сериозен, при самото подпишување на договорот не депонира гаранција од 500.000 евра, не 300-500.000 евра. Ако е сигурен дека тој сака долгорочно да раководи со клубот и да го направи вистински клуб по едностите. Се поставува прашањето зошто доколку овој купувач, додека не разбрал дека има тендер, лицитација, то не значи. Зошто тој не се пријави на лицитацијата? Да се пријавеше да ги исполнеше условите оние за кои што ние сите едногласно гласавме за одлуката каде што велеше 6 години по 500.000 евра ќе да инвестира. Значи повторно сомнеш. Почитувам, ВМРО и Талевски треба да сватите дека Битола не е ваш пашавак, ниту пак ваша приватна својина, па со името на општина Битола да правите, во случајот со собствен клуб Пелистер, да правите што сакате. Еднаш идите со одлука Пелистер да се продава на правни лица, сега ќе го продавате на физичко лице. Еднаш ни велите ќе го продавате на лицитација, потоа го продавате во 4 очи. Навистина, овој договор, почитувани присутни, е несериозен, дилетантски, аматерски или грубо речено како некој што ВМРО не милува да речат, овој договор представува парчето на хартија, за да се кријат голем број сомнежи за нечесни игри. Ние советниците не смееме да дозволиме на овој начин да го продаваме Пелистер. Ние советниците не смееме да дозволиме овој договор да биде подпишан. И единствено што треба да се направи со овој договор е ова почитувани присутни. Значи овој договор не се да подпишан. Опозицијата ќе гласа против таквата продажа на фудбалскиот клуб Пелистер. Опозицијата ќе гласа против овој договор, без да могувам и ве повикувам и вас. Одлагачкото мнозинство. Значи ве повикувам и вас, одлагачкото мнозинство, да не дозволиме Пелистер да влезе во една неизвестна игра. Значи да замолувам сите заедно тоа да направиме. Не зборам тенденциозно, зборам искрено, бидејќи навистина Пелистер како на сите, така и мене ми е во срцето. Предложи нешто, не слушаме. Благиче,